Здравствена струка, профил медицинска сестра со 4 годишно траење. Учениците овдека значи се запишуваат со 70 бода. Можат да се запишат во овој профил, во оваа струка. Со завршувањето на медицинското училиште, значи тие се медицински сестри. Станува збор за една многу барана професија, многу барана струка која што нуди пред се вработување. Имаме исклучително добра практична настава која што започнува со учениците во втора година, каде што учениците во кабинетот по практична настава се обучуваат за тоа што во иднина треба да го работат во реални услови, во реална установа. Практичната настава учениците од трета година започнуваат да ја обавуваат во Обштата болница, значи во јавната здравствена установа Обшта болница Борка Талески Прилеп, во сите болнички одделенија, каде што секојдневно се вклучени во работните задачи и работат тимски, значи заедно со нас, со професорите по практична настава, со стручните наставници и се дел од тимот на здравствените работници, на медицинските сестри, бидејќи тие ги обавуваат сите работни задачи кои што треба да ги обавува една медицинска сестра во секое болничко одделение. Јас сум Наташа Ванчева, сум стручен наставник по практична настава за профилот медицинска сестра. Ние сме здравствена струка медицинска сестра и најчесто учениците овдека се запишани поради и самата таа практична настава која што се одвива во нашето училиште. Прво имаме кабинетска настава, потоа имаме пракса на болница. И баш поради тоа ова професија е атрактивна и пред се една многу хумана професија и животите на луѓето се во нашите раце. И поради тоа праксата е многу добро дојдена во ова училиште. Поради тоа се запишуваме овдека. И праксата ни овозможува да се сретнеме со секојдневните активности на медицинската сестра во самата болница. Во иднина се гледаме како здравствени работници. Профилот фармацевски техничар припаѓа во здравствена струка. Во оваа струка учениците се стекнуваат со 4 годишно стајање од секторот на фармација. За упис во оваа струка потребни се минимум 70 поени. При тоа во оваа струка учениците после завршувањето на прва година почнуваат да извршуваат филијална пракса во некои од нашите аптеки, а истото го прават и учениците од втора и од трета година. Во втора година учениците изведуваат исто така и практична настава која што се изведува во нашето училиште, а веќе од трета година учениците имаат и предмет учење преку работа, каде што одат и во некои од аптеките таму да извршуваат практичната настава. Јас сум Микаела Станческа, ученик од трета година фармација. Како што кажа мојата професорка, нашата струка има доста пракса со практична настава, се започнува во втора година. Имаме еден ден практична настава, кој се одвива во лабораторијата која што се наоѓа во склоп со нашето училиште. Таа е доста добро опремена, ни овозможува да ги изведуваме сите оние експерименти кои што ги учиме на теоретска настава. Во трета и четврта година веќе имаме два дена пракса, од кој што еден ден исто во лабораторија и еден ден во аптека. Праксата во аптека се нарекува учење преку работа кај работодавач. Thank you.
Струката е физиотерапевски техничар, станува збор за 4 годишно образование. За упис на учениците потребно му е минимум 70 поени. Праксата се одвива во втора година во опремен физиотерапевски кабинет во училиштето, додека пак од трета година во одделот за физикална медицина и рехабилитација. Праксата се одбива во втора година во кабинет во училиштето, а во трета и четврта година праксата, практичната настава ни е во одделот за физикална терапија и рехабилитација во болницата Борката Лески. Јас си одбрав оваа струка затоа што уште како мала сакав да помагам на луѓето и ме привлече некако овој смер и затоа се запишав тука. Може би ќе продолжам со истиот смер и ќе работам како физиотерапевт понатаму.